Здраво на сите, добро дојдовте во моето ново видео. Во ово видео ќе пробаме да направиме, односно ќе се потрудиме да ги изведеме некои видови на јога пози, advanced, односно потешко ниво. Имам пет слики симнато, пет мислам дека се доволно, да не претеруваме да биде развлечено ова видео. И ги номинирам сите оние кои што го гледаат ова видео, кој сака да пушти кај мене слика во инбокс на Инстаграм или пак на Фейсбук, имате доле линк во опис. И да не должиме премногу, да погледнеме ние првата слика, која што е потребно да ја направиме, а таа изгледа вака, сега ќе се прикаже на екранчето, е тука. И прилично е тешка, иако изгледа лесна, но ние сега ќе пробаме само малку да го спуштиме ова долу. Мислам дека окей. Значи, вика, рацете назад. Добро, чекај малце да погледнете ви уште поубаво. Е, така. Аха. За ова, значи, треба да пазите, како што гледам, еве, кичмата тука се затега, може да се повредите или да ги стегнете мускулите позади. Затоа полека загрејте се, а потоа правете ги овие пози, односно јога пози. Ајде да пробаме ние како ќе го изведеме тоа. Значи, тука сме, ставаме рацете преку Па мислам дека беше во ред. Оваа јога поза ја направивме успешно. Немав некој притисок. Имав многу малку, значи минимално, тука кај плешките, кај вратот, ама тоа е од незагреаност, затоа што овој клип или пак видео го снимам случајно, ми текна да видам, ајде да променам малце, да не биде се некои вежби, да не биде се некои реакции, да биде нешто и од предизвици. Па, ајде да видиме што не очекува втората јога поза, а таа изгледа е вака, значи го гледате човекот, поставен на неговите раце, односно прсти, и е во онаа поза за медитација. Ние ќе пробаме тоа, чекај, дали тука се види. Окей. Значи, едната ставаме. Добро. Значи, горе, сега другата треба да ставиме горе. Тука и се што треба да направиме е да ставиме, да се подигнеме на нашите прсти, а тоа е овдека, како што гледате. Уште една успешна јога поза која што ја направивме ние денеска. Ќе појдеме на третата, а малце ќе ви дам совет за оваа. Пред да започнете со изведување на оваа јога поза, вие слободно, односно е потребно и задолжително да ги растегнете нозете од колкот па се до долу. Затоа што има некој притисок кога се нозете вкрстени, меѓутоа уште поголем додека го извадиме, додека ги отргнете нозете во првобитната состојба. Да не должиме, да појдеме на третата. Третата поза изгледа вака. Малку чудна, ама окей, ние ќе пробаме да ја изведеме на оној начин како што е прикажана ја на сликава. Значи, доле лежиме, сме дигнати, ова како за мост, меѓутоа рацете не ги фаќаат нозете. Дали ќе се види тоа? Чекај, ќе го спуштиме и уште малку повеќе. Е, вака. Е, ги нозете. Тука се фаќаш. Па мислам дека тоа е тоа, али ќе видиме понатаму како тоа изгледа во видеото. Ама окей, ете, ја направивме ова, дали делумно или целосно, не знам, ќе видам во видеото, па ќе го изедитирам тоа. И да не должиме сѐ уште, да продолжиме на четвртата, а четвртата јога поза изгледа вака, е, за ова ќе ни е потребно и малку да ја оддалечиме камерата за да вие погледнете дека нема некои неправилности како што се некој да ве држи за нозете. Значи, поставени сме на нашите лакти и благо ги расшируваме едната кон напред, односно дај, левата му доаѓа назад, десната напред. Ајде, ќе пробаме ние, сеедно, значи се поставуваме долу, тука горе и ете со едната, еве со другата. Ете, направивме уште една успешно изведена јога поза, а сега одиме на последната, односно петата, која изгледа вака како што женската ни представила и мислам дека е една и од најтешките јога пози кои што досега ги изведовме во ова видео. И за ова ќе ни треба малку да подигнеме камерата, еве, во оваа висина нешто. Значи, во страна се поставиме. Уствари, чекам се. Само секунда, дечки, извинете вака, што морам. Опа! Добро, поставени сме едната горе, добро. Значи, едната десната мора да ни биде на, па доаѓа на трицепс, надлактица и другата нагоре. Океј. Тука сме, прем ќе почнеме од оваа позиција. Еве вака и вака ќе испружиме нагоре. Ете, се надевам дека ги изведов сите вежби, односно јога пози, кои што се, мислам, ви ги пуштив тука во слика на ова видео. Тие што се правилно едитирани, ќе има штикла и она звук која ќе е точно, значи, која е правилно изведено, а на оние вежби, мислам, јога пози кои што не се правилно изведени, ќе има X и ќе има она тит, као демек неправилно изведена поза. Тоа беше тоа за ова видео. Доколку ви се допадна, оставете лајк, доколку не, сабскрајб, коментирајте и донирајте. Друго нема што повеќе да кажам, останете приклучени на мојот канал, кликнете го ѕвончето покрај сабскрајб дугмето и се гледаме. Чао!